Полицијата од Свети Николе поднесе кривична пријава против 34-годишниот А.Д. од Свети Николе за сторено кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување. Пријавениот на 19.11.2020 како тогашен директор на јавното комунално претпријатие Комуналец во Свети Николе, ја злоупотребил својата службена положба на начин што донел одлука за јавна набавка на интегриран паркинг менаџмент систем за отворени и затворени паркинзи во Свети Николе и негова монтажа во вредност од 6.700.000 денари. По спроведената постапка за јавна набавка, откако изведувачот ја извршил набавката и монтажата на интегрираниот паркинг во 2021 година, доставил фактура за наплата во износ од 5.100.990 денари без ДДВ, но истиот не бил ставен во употреба. Во 2022 година инвеститорот и изведувачот стапиле во преговори за одредени несогласувања, како резултат на што сумата била намалена на 3.511.184 денари со ДДВ, пошто изведувачот демонтирал дел од поставената опрема, а фактурирал други изведени работи. На овој начин нанесена е штета на буџетот на јавното претпријатие, а била овозможена противправна имотна корист на правно лице од Скопје во вредност од 3.511.184 денари.